Rođendan. So, Julija. Najdragi moji, eve, vije ja vidovte na javnata špica i veke znajete deka je vreme za naše to zajedničko budenje. Točno na pladne, točno 12 časot. Вие знаете дека ова е тајминг или време за нашето духовно будење, да се разбудиме малку, да се отрезниме од се она што ни го поматува умот, од се она што не прави да бидеме во стрес или да бидеме забрзани, затоа што и така, драги мои, животот тече забрзано. Не знам дали сте почувствувале во последните години, да речеме, или пак поготово сега ова вака година, се некако оди забрзано. Времето допред некој извесно време, допред некоја година и сега просто не е исто. Едноставно имаме чувство дека се нешто е брзо, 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 луѓето се забрзани, се случува некако времето лета, летаат саатите, летаат деновите, летаат месеците. И еве го, навистина, уште малку ќе дојде и нова година, драги мои. И еве вака да ве прашам на самиот почеток од нашето заедничко будење. Како се разбудивте денеска? Како сте? Дали кога ќе станеме од сабајле можеме да си го поставиме тоа прашање како сме се разбудиле денеска? Како сме станале? Со каква енергија? Дали се чувствуваме смирено? Дали имаме некаков немир? Дали може би нашите мисли веднаш одлетуваат како ќе биде на работа, што требам да направам, ваму треба да отидам, таму да отидам или што ќе ми се случи, не знам. Плакјања во банки, деца во градинка, во школо, се и се, што проблеми, не знам за кои што може би и не се толку големи, но кога ќе помислиме, кога самиот фокус ќе го ставиме на нив, одеднаш ни се многу, ни се собираат многу и едноставно си велиме како јас денеска ќе го поминам денот или може би и обшто тоа не го мислиме туку како роботи некој, како да сме навиени, си тргнуваме по дефолт и некако избезумено одиме во денот. Знам дека на многумина тоа им се случува, секако дека ми се случува и мене, не сум ни јас одземена од тоа, драги мои. Заради тоа што навистина животот се одбива брзо, како да нема време за чекање, како да нема време за одмор или да си ги средиме мислите. Но секој свесен човек, помалку барем ако сака, може да одвои време за да биде со себе, за да ги види своите мисли, веднаш значи да се да ги просто фати онака во лет, да се научиме да видиме какви се тие мисли кои се ројат одеднаш и кои што прават да го почнеме денот забрзано или да речам стресно. Затоа што треба да знаеме секогаш кога се чувствуваме забрзано, тогаш значи дека исто така имаме немирот внатре и дека имаме стрес. Дека имаме стрес кој што не вреба уште со самото будење. Е па, драги мои, ова наше заедничко будење секогаш се стреми со сите гости кои што ќе дојдат да си дадеме малку време, малку одмор, во смисла да ги фатиме нашите мисли и да си дадеме време да кажеме барем една друга реченица од доминантната мисла која што не става во позиција на стрес. Да си кажеме дека можеме поинаку, да си кажеме дека ние сме тие кои што ќе направиме барем овој ден да го ублажиме сето она што ни причинува стрес. А стресот, драги мои, доаѓа и од стравот, многубројни се стравовите. Е, како да го ублажиме стравот од се она што не очекува во денот, од се она што не очекува во
средба со луѓе кои што ни се поставуваат како авторитети, од се она што не заплиснува како вест која што ја слушаме во етерот, дали од радио, дали од телевизор, дали од нашите блиски пријатели, соседи, роднини, од најблиските, сите некако не сакат на некој начин да си признаат дека длабоко во себе, за да штом чувствуваат стрес, дека тоа е причина поради една емоција, а тоа е стравот. Чудесен е стравот, драги мои, но вие знаете дека секоја спротивна, дека една уствари единствена спротивна емоција на стравот е љубовта. Но многу тешко ни успева понекогаш од позиција на страв да се прешалтуваме или да се навиеме, како часовникот што се навива, или како што радиото се преместува од една станица на друга, да се преместиме во позиција на љубов, во која што ќе почувствуваме некаков мир, постепено ќе дојдеме, значи, во баланс со себе и ќе можеме да се справиме со предизвиците во денот. И не само во денот, туку се оно што ни престојува, како случување, како живот кој што го живееме секојдневно и кој што многумина знаат да кажат дека е се потежок и потежок. Драги мои, дали сватифме до сега дека самите ние можеме да си го олесниме животот, или да направиме да се чувствуваме барем малку полесно? Затоа што се она што делува на нашите сетила да се чувствуваме неубаво или да чувствуваме емоции на страв или да се чувствувате стресно или анксиозно, зборувавме за тоа и во изминатите емисии, единствено и само единствено зависи од нас колку ќе бидеме свесни, едноставно да сватиме дека се што можеме да направиме започнува од нас и секако со луѓе кои што ќе бидат истомисленици и кои што можат да не подржат на тој пат. Јас, например, кога сакам да се подсетам на некои убави нешта, си имам еден подсетник и ево овдека во телефонот си отворив еден пасус од Библијата. Затоа што, драги мои, за се во животот пред се треба да се има верба. Ако веруваме дека веруваме првим во себе, дека од нас зависи се и дека ние само можеме, сме одговорни дека само од нас зависи дали ние нешто ќе промениме, тогаш значи дека ние всушност веруваме во Бога, затоа што нашето божествено битие неминовно е поврзано со Бога. И таквиот човек едноставно добива смирение во Бога заради тоа што верува. Јас еве овдека си ја имам Библијата и често кога ќе се забрзам некаде си читам по некој пасус од Библијата. Па би ви советувала некако да се подсетите затоа што таа е навистина најмудрото четиво. За некој може би е тешко да се чита Библијата, но сега има многу интересни толкувања или да речеме пасуси од Библијата кои што можат да му послужат на секого, кои што се разбирливи и кои што можат во одреден дел од денот навистина да ни дадат едноставно мир кој што ми се чини дека, не ми се чини, туку знам, на секој ни е потребен. И колку повеќе не имаме мир, толку мир повеќе шириме во околината и нормално се случува промена. Тоа се случува да се случува она што ние на некој начин сакаме да ни се случува. Значи да имаме помирен ден или ден во баланс. Еве овој сега пасус ќе ви го прочитам. Да не се плаши срцето ваше, верувајте во Бога
и во мене верувајте. Во домот на мојот отец има многу места за живење. А да немаше, зарем јас ке ви кажев, одам да ви приготвам место. Кога ќе отидам и ќе ви приготвам место, пак ќе дојдам и ќе ве земам вас кај себе, за да бидете и вие каде што сум јас. А каде одам јас, го знаете патот. А Тома му рече: Господи, не знаеме каде одиш. И како можеме патот да го знаеме? А Исус му рече: Јас сум патот, вистината и животот. Никој не доаѓа кај Отецот освен преку мене. Ако ме бевте познавале, ќе го познававте и мојот Отец. А отсега го познавате и сте го виделе. Има уште да се чита, драги мои, но еве од овој пасус можете да сватите колку е важно да секогаш да се подсетиме и да знаеме за Бога. Во нашето срце мора да го спознаеме Бог и Бог секогаш да биде на прво место. Затоа е многу важно кога ќе се разбудиме да се разбудиме со мислата кон Бога, со благодарноста кон Бога, или да кажеме: Господи, води ме ти низ денешниот ден. Сите мои предизвици, сите стравови, сите стресови, помогни ми со твоја помош да ги надминам, затоа што во тебе се надевам. Има толку многу можности да му се обратите на Бог. Дали ќе прочитате вака еден пасус, или пак тоа ќе ви биде постојана мисла која што ќе ја носите во себе, значи многу во текот на денот да бидеме во мир. И тогаш на вистина добиваме некое смирение кое што ни доаѓа како Божја промисла која ни се симнува, а тоа е тој Свети Дух. Духот наш, нашето тело, почнува да вибрира поинаку, почнува да вибрира понежно, посмирено. Затоа не треба да заборавиме на сите овие убави нешта кое што и покрај се она што сака да ни го наруши мирот, да не стави во позиција на страв и на немоќ, сепак постои нешто што може да направи да се чувствуваме на вистина достоинствено, како луѓе, како божествени луѓе. А тоа е вербата, дека сепак некој има што не штити и мисли на нас. Денешната емисија, драги мои, ќе изобилува со гости кои што ќе зборуваат на тие теми, со прекрасни гости, и ќе има исто така и награди, ќе се наградуваме прекрасни книги, но сега за почеток, еве, предлагам малку, ми се чини дека малку одложив, немам точно представа за времето, некогаш знам да си се заборавам, ама најверојатно тоа што го кажувам ми треба и мене ми е душевна храна. И јас на некој начин така себе си се бодрам, па заради тоа си дозволувам и во мојата емисија да си дадам време и на себе, а да ви дадам време и вам, драги мои. Одиме со една музичка нумера од режијата и потоа се враќаме повторно во студиото да ви го најавам следниот прилог. Дење со Јулија.
Будење со Јулија. Си ја сакам песната, драги мои, навистина кога ќе си тргнам вака со еден благослов од денот, кога ќе му се поклонам на Бога, кога ќе испеам песна за Него, ќе си кажам своја молитва, како што ова беше пред малку кога ви кажав, кога ќе се потпрам на името Божие, едноставно мојот ден е поинаков. И што друго да ви кажам, во текот на емисијата ви ветувам дека имаме убаво дружење. Сега за почеток би сакала да најавам еден прилог кој што го снимив таму Летоска со еден драг мој гостин и пријател од Хрватска, кој што навистина верувам дека ќе ви ги разнежни сетилата, затоа што тој е голем поет, голем љубител на нашата земја. Но чекав еве малку вака да ни залади времето за да се стоплиме, бидејќи прилогот е снимен Летоска, ви реков. И еве сега го пуштаме во продолжеток, а станува збор за Дамир Марас Мали Богец, поет и писател од Хрватска. Со Јулија. Најдраги мои, еве во денешното наше заедничко будење имам навистина посебна чест да ви представам еден драг гостин, кој што ни доаѓа од Хрватска и кој што веќе еднаш имавте можност да го видите во будењето. Но тогаш поминаа повеќе години и на моје големо задоволство тој повторно е во Македонија и навистина заслужено, затоа што тој е еден човек кој што пред се е голем уметник во она што го работи. Тој е човек кој што пишува и неговото перо е навистина изострено, кој што не пишува било што, кој што навистина е поврзан со една божествена енергија која што му дава вдохновение и постојано твори. Со 8 збирки на поезија може да се пофали нашиот денешен гостин, а неговото најново издание е денеска пред нас овдека во нашето заедничко будење да го представиме и да му кажеме добре дојде на мојот драг гостин и пријател Дамир Марас Мали Богец, како што го викаат. Дамире, добар ден. Навистина ти посакувам добре дојде во Македонија и добре дојде во нашето заедничко будење. Боље вас нашао и мене е посебна такođер част и задоволство што сам овде. Посебно задоволство јер за Македонију ме вежу предивне успомене и увек кад год могу дођем овде јер се овде осјећам као у свом другом дому. Да, ти имаш обичај често да кажеш дека Македонија чувствуваш како свој втор дом. И морам да кажам дека навистина и тоа како Македонија ширум ти ги отвори своите врати и своето срце, затоа што имаше можности овие години досада пропатуваш низ Македонија, да ја промовираш својата поезија и еве и денеска баш онака, навистина имам таа чест и посебно задоволство да бидам промотор на твоето најново дело. Ето, почашчен сам и хвала ти на оволикој части да сам опет овде и да ето, радимо овај интервју. Ти си овде со повод, сушност, да се одмориш во Македонија. Ние овој разговор го снимаме сега е лето, а ќе се емитува во септември месецот, кој ќе почне, или октомври, во зависност од тоа како ќе почнеме со емисијата, со новиот циклус. Но јас искористив прилика додека ти се шеташ низ Македонија и сакаш да се одмориш, малку да те ангажирам и работно. Нема проблем, увек радо се одазовем на сваки позив. Истина, јас сам овај пут стварно дошао у Македонију само со намерам да посетим све вас, драге пријателе, и ништа друго. Меѓутим, кад су чули, као и ти, да долазим, сви су ми нашли већ неки ангажман, тако да, ето, судјелујем у једном великом настану поетском у Демир Хисару, па сам позван код другог пријателја на свадбу, па... Да кажеме на кој настин ќе учествуваш, затоа што ќе биде добро за нашите гледачи да знаат. Демир Хисар, каков настан се одбива? Не знам точно каков. Значи, тоа е поетски некој... Поетски настан, велики поетски настан, где ќе да дојде пуно поета со свих страна Македонија. И ја имам, ето, велику част, што ќе бити еден од
možda i jedini koji nije Makedonac, a da budem prisutan tamo. Pa to je zaradi toga što na vistina stekna golема почиткон предсе кон луѓето кои што пишуваат во Македонија, кои што имаат перо како твоето, оние кои што се бават со пишуваат поезија и проза. И еве да подсетиме дека моето прво запознавање со тебе всушност беше преку нашата драга поетеса која сега веќе е во вечноста меѓу ангелите, Виолета Сековска. Така е. И навистина ми е драго што навистина таа жена имаше вака доблест да ни донесе еден толку драгоцен човек како што си ти, да не запознае со твоето дело, со твојата поезија која што останува и понатаму да се шири како навистина една духовна придобивка која што ги спојува луѓето од повеќе меридијани, затоа што ти си прецеден човек кој што ја шири љубовта во овие времиња каде што на некој начин сите сакаат да ни ги затворат границите, ти си еден човек кој што ги отвара. Така е. Пјесници су ту не да граде зидове, него да раде мостове преко тих зидова и да спајају луѓе. Драго ми е да си споменула Виолету Сековску, нажалост преминулу. Има ту још драгих луѓи које сам упознао, који су нажалост већ меѓу анђелима, као што су Зоран Джорлев, велики македонски глазбеник, који је чак углазбио једну моју пјесму која је на неки начин постала и мали хит. Па Зоран Минов овде из Скопља такође, мој драги пријател који више није меѓу живима. И ова времена су таква да никад човек не зна што се може догодити сутра и зато сам одлучио, док се још може, до јесени, док не знамо што ће да буде, да обиђем све вас дивне људе, моје драге пријателје, моју браћу македонску и сестре, да вас видим па после што буде. Еве, да се надеваме дека ќе биде на вистина се најубаво и дека ќе немаме толку граници и бариери, дека сепак ова убава енергија на љубов ќе продолжи да се шири и дека на некој начин можам да кажам ние светлосните работници, може би ќе бидеме пример и ќе го осветлиме патот на сите оние, врз сите оние кои што некако сакат да помрачат вистината или пак да не запрат во мисијата дека луѓето треба да бидат слободни, слободно да творат, слободно да работат, да ги изразуваат своите таленти, да не поставуваат граници, бариери, да се срушат сите стравови. Управо, едноставно, так. Значи да дојде она светлина која што на сите на некој начин ќе ни даде подстрек да бидеме и подобри луѓе и да бидеме мисионери на она што се вели љубов, добрина, емпатија, управо, так. Сочувство и така. А твоите збирки изобилуваат со тоа. Дамире, да проговориме, ти си еден човек кој што не само што многу убаво пишува, еден човек кој што е многу продуховен и кој што навистина многу работи на патот на духовноста. Многу голема работа на себе и тоа е што мене посебно ме фасцинира кај тебе, заради тоа што од еден аспект на духовноста и ја пишуваш својата поезија, но и го живееш животот. Значи ти она што го пишуваш, тоа и го живееш. Ако е човек, ако е искрен и поштен према себе, онда мора и да живи оно што проповеда. Не да каже едно, а ради друго. Пјесник, као такав, има едну свету мисију да шири светло, шири љубав, шири свету реч меѓу људима, а то не може ако није продуховио себе, ако није себе уздигао на едну разину која му то може омогућити. Јер сви се, један мој драги пријател једно ми рекао, свако може да свира виолину, али не може свако да буде умјетник. Тако исто тако, сви могу да пишу пјесме, али не може свако бити пјесник. Ја себе се не усуђујем звати пјесником, ја се трудим то бити. Али дали сам успио или нисам, то ће да оцјени суд публике, људи ће да оцјени. Читачката публика ће да делите, така. Кажи ми, кои се најчестите мотиви? Затоа што мислам дека секој поет, всушност,
го пишува тоа што длабоко во себе го чувствува. Значи, ги пишува на некој начин собствените искуства. Имав прилика да зборувам со некој поети која ги прашав дали е тоа твое искуство, твое некое видување, па ќе ми речат, например, дека тоа е нешто туѓе што го виделе, што го пренеле. Некако тоа не ми изгледаше веродостојно заради тоа што мене барем исто, јас имам многу афинитети за пишување и пишувам, секогаш појагам од себе, наместо оно да кажам да, некоја туѓа вистина ќе пренесам, но сепак таа туѓа вистина мора да биде некако да кореспондира и со мојата или некако да сме ја доживеале заеднички. Па кажи ми како ти ги ствараш своите песни? Да, ово што си рекла сада, туѓа истина. Ми гледамо сваки дан животе других луѓи и гледамо истину из нивните перспективи, али и своје. Требали би сви ми да би успели расти као луѓи, као духовне особе, да стичемо мудрост и искуство кроз то гледање света околу нас и да у том свету најдемо праву истину, а онда ту истину срцем и с љубављу пренесемо из себе ван, да свет види, да свет чита. Истина е само една. Значи, сви ми можемо писати о нечему што смо видели, ал то не мора да значи да е то заиста тако. Значи, ако смо ми успели у себе отворити пут духовности, погледат срцем, видјети душом то све што се дешава овде, онда можемо у једном тренутку видјети стварну истину свега тога и ту истину изнијет пред свет, не описивати туѓа искуства, него једноставно доживјети ту истину као своје властито искуство, а онда је пренесемо на хартија. На хартија и даље у живот. Дамире, јас морам да ти се заблагодарам што беше дел од сите оние поети кои што напишаа стихови за моето ангелче на небото, за мојата Андријана, за мојата голема уметница, не само моја, туку македонска, заради тоа што таа беше инспирација за многумина од своето постоење, значи додека беше овдека на земјата и секако како ангел кој што одлета на небото, голема инспирација. Се дрзна многу луѓе, мислам, тоа не го кажувам така, едноставно ги отворија своите срца за да напишат за моето ангелче стихови без некаков повод, без некој да им каже, без некој да сугерира дека би требало нешто да напишат. Едноставно тие почувствуваа таков момент дека треба нешто да посветат на Андријана. Ми пишуваа многу, добивав многу песни, многу убави зборови за нејзе, кои што за мене беа пропратени со посебни чувства и со драгата Гордана Такец, која што ми се јави, рече Јулија, јас сите овие песни би сакала да ги соберам во една збирка, да изедам еден алманак за твоето ангелче, затоа што таа го заслужува тоа, што ќе остане во вечен спомен и потик и љубовта ќе продолжи да се шири. Па така, ова се зборови на Андријана, љубов за сите која што често ги употребуваше во незините пораки која ги пишуваше на Фейсбук. И така јас одлучив така оваа збирка да го носи името и многу ми е драго кога ти ми се јави и ми рече дека и ти сакаш да бидеш дел од таа збирка и дека имаш стихови за Андријана. Да, кад сам чуо ту тужну вијест, било ми е заиста тешко и нисам знао што да кажем, што да напишем, јер нема те речи утјехе, нема тог слова које се може написати да би се утјешила една мајка која се то догодило. И прво сам некако ту тугу разрешио у себе, а онда сам добио желју да се приклучим кад сам видио ову збирку једном својом песном коју сам написао давно управо таким једним поводом да дам људима једну радосну вијест о својој тој тузи. Значи, људи који напуштају овај свет, не одлазе заувјек, одлазе на неко друго, на неко боље место. То сам имао прилике доживјети кроз искуство мојих драгих људи који су напустили овај свет.
i na neki način kroz neke susrete s njima na jednoj duhovnoj razini. I ova pjesma koju sam unutra stavio je upravo takva jedna pjesma koja daje utjehu, koja daje nadu, koja daje poruku da smrt nije kraj. Što da ti kažem, ti mi kažeš da je kada Nojevi inspiriran od sve ono što dozna malko poveke za našiot angel nebesen, za Andrijana, za mojata An, deka napiša ušte nešto, ušte nekoj stihovi koji što ja se ušte ne sam vislušnjala, na koji bi sakal da ga interpretiraš može bi sega. Da li ako je tako, na vistina ako sakaš bi može leve da ga... Naravno. I ke bide i za mene iznenaduvanje i čest. Sa zadovoljstvom je... I našiot angelče ke se radova sekako. To i jest trebalo biti iznenađenje za tebe, jer ovo je pjesma koju sam napisao jutros u ranim jutarnjim satima, koju smatram na neki način Božjom inspiracijom, nekim Božjim poticajem da je napravim. Kako sam je zapisao, tako je i ostala. Nisam ništa popravljao, ništa ispravljao, jer je jednostavno izišla iz mene kao da mi je neko izdiktirao. Na misli, to je isto tako i poruka svim majkama, pa tako i tebi. Blagodaram, da ne plaču, Damire, da ne tuguju. Poruka da su anđeli poput Andrijane na dobrom mjestu, u sigurnim rukama, i da više nemaju nikakvih briga koje imamo mi. Ovako sam to zamislio da i objavim na Facebooku, što će biti uskoro. Pa počinjem s jednim uvodom koji kaže: u Božjem je raju ponestalo zemaljskih anđela. Zato je jednoga od njih pozvao k sebi da ne bi na kraju ostao na nebu sam. U to ime ovu pjesmu posvećujem Andrijani i svim anđelima poput njih. Blistaj, dragi anđele, ogrijana suncem vječne sreće koje obasjava nebo vječne svjetlosti u kraljevstvu Boga Stvoritelja. Sve tvoje sreće i tvoje tuge blagoslovljene su tvojim naporima da ovom zemnom svijetu ostaviš sjaj nade pun duginih boja na čistom bijelom platnu tvoje nevine i svete duše, kojom si brisala suze griješnicima i njihove grijehe nosila na nevinim svojim leđima. Tvojim patnjama je najzad kraj. Pozvao te dobri Bog u kraljevstvo nebesko, jer tako je moralo biti. Jer puno je zvanih, a sve manje odabranih, kao što si bila ti, koje nebo dočekuje širom otvorenih vrata, a sam Bog te privija na svoje srce, kao svoje sveto dijete, kao svoje najmilije. Počivaj u miru, anđele. Zaslužila si svoja anđelska krila. Ostavi bar jednu zraku svoga svjetla nama zemnim griješnicima. Neka nam obasjava put u kraljevstvo nebesko u kom boraviš s desne strane ljubljenome Stvoritelju. Neka oprosti nam naše grijehe i nadahnut tvojim molitvama pripravi i nama mjesto ispod svetog sunca neba vječne svjetlosti. Amen. Amin. Hvala ti, Damire. Eto. Blagodaram od srce. Ne možem da gi sokrijem solzite. Zato je što na vistina me trugna ova pesna posvetena na mojoto angelče. I mnogo ti blagodaram za ovije stihovi, zato što znam deka se od srce i deka se... Od srca su i jedna istinska poruka. Blagodaram, na istina. Znam neka naša angel će svega se rado. Sigurno. No, dodi me ponatam u svoj razgovor, od nekako ke se sovzemam, za da produžime. За да човек донесе една таква одлука како што си донел ти, дека не знаеш што ќе се случи,
А си секогаш човек кој што верува во Божиот план и го прифаќа како таков. И верувајќи во тоа дека Бог е љубов и дека и во песната тоа го кажуваш всушност, дека секогаш има подобар план нели за нас, ти сепак одлучи да ги посетиш сите оние кои што ти се драги на некој начин, додека на некој се уште велиш нели имаме некоја слобода да можеме да се движиме. Кажи ми, од твоја перспектива, дали се чувствуваш и во овие времења вакви какви што се, дали се чувствуваш како слободен човек? Што е за тебе слободата на живење, слободата на творење, слободата на севкупното живење во полнота, во услови кога светот буквално значи живее во една хаотична состојба на забрани, на ограничувања, на она што треба да биде свето за секој човек, тоа е слободата, гледаме дека во светот се случува всушност нешто друго. Браво, тоа е извонредно питање и хвала ти на том питање. Одговор на то питање може помоќи многим людима да постану слободни у оном правом смислу речи. Jer sve te zabrane i sva ta ograničenja u stvari su proizvod ljudi koji nisu slobodni. I oni tu slobodu ne vide. I jednostavno njihovi strahovi, njihove dileme, njihovi kompleksi u stvari stvaraju takve zakone koje ograničavaju slobodu mnogim drugim ljudima, pošto ti ljudi donose takve zakone. Međutim, spomenula si Boga i Božje zakone. U svakome od nas, u srcu svakoga od nas, živi Bog. Znači, svi nosimo Boga u svom srcu. Međutim, da bismo ga otkrili i mogli s njim doći u kontakt i komunicirati s njim, trebamo prvo srušiti te zidove koje su postavljeni našim strahovima, našim nedoumicama. Naš ego je takav jer su nas tako naučili od rođenja da se treba bojati ovoga, treba bojati nečeg drugog, treba stalno ljudi zbog nečeg strahuju, o nečem razmišljaju i stvaraju odluke po nekom svojem uviđenju. Međutim, čovjek koji je otvorio svoje srce Bogu i uklonio te zidove straha i kompleksa i svega što ga muči, on se jednostavno prepusti. Evo primjera radi, ja sam trebao ovdje doći sa jednim prijateljem, dragim prijateljem, kantautorem, Žanijem Kotom, vrsnim glazbenikom, umjetnikom kojega sam htio dovesti ovdje i da ga ti upoznaš i da ga upoznaju moji prijatelji, da uživamo u njegovoj umjetnosti. Međutim, trebao sam doći preko Crne Gore, tamo gdje on ima svoje korijene. Čovjek nije mogao doći i ja sam morao potpuno promijeniti plan. Nisam znao na koji način više da radim jer mi se totalno promijenio koncept. I samo sam se prepustio, otvorio i jednostavno sam dobio nekakvu inspiraciju da se javim tebi, da dođem preko Beograda umjesto preko Crne Gore, da se ovdje javim tebi, pa da nastavim put u Ohrid do mojih dragih prijatelja i braće. I onda mi se odjednom sve posložilo i objasnilo zašto je to tako moralo biti. Eto, da nije tako bilo, ne bi nastala ova pjesma, ne bi doživio takve divne trenutke inspiracije koje sam dobio u razgovoru s tobom o Andrijani, o svemu ovome što se dešava sada s tom knjigom i sa nekim ostalim planovima koje imate. Znači da svi mi imamo nekakvu svoju misiju ovdje i da smo svi mi, kao što si rekla, radnici svjetlosti, ali da bismo to mogli biti, onda moramo se otvoriti i slušati onoga ko tu svjetlost daje, onoga ko je tu svjetlost stvorio, onoga koji vidi sve i zna sve. Jer mi svoje perspektive vidimo vrlo malo i mnoge stvari nam nisu jasne. Međutim,
Isto tako kao kad neko uzme slijepca pa ga vodi i slijepac je siguran, zna da ne može udariti u ništa, niti može pasti ni povrijediti se. Tako isto ako se mi prepustimo vodstvu našeg bića, višeg bića koje živi u našem srcu, vođeni smo, a da i ne znamo, jednostavno idemo, da nismo svjesni ni kamo ni zašto, ali na kraju nam postane jasno kad sve završi da smo bili dio nekakvog plana, nekakve volje koja nas je vodila u pravcu. U kojoj treba, u sušnost, na kojoj što može bi nije nesme svesni, no sepak negovi od ovisi, plane podobar. Tako je, ovisi čemu je neko sklon. Da. Neki nemaju ljubav u srcu, neki nose mržnju u srcu, pa idu, njih vodi neka druga sila. Ali ta sila je uništavajuća, ta sila je destruktivna, ta sila je zla i na kraju ti ljudi stradaju od te sile koje su se predali. Jedino ljubav može spasiti svijet i ništa drugo. Tukmo tako. Danire, evo da je predstavime tvoja najnova zbirka na pesni 10 zapovedi na srce, to znači ovdje kaj go mojite race. 10 zapovedi na srce to. Eve, ajde kaži inako od prva raka po tebe, koje se tije 10 zapovedi na srce to? Zašto tokmu vakov naslov ova zbirka? Kao što piše u pjesmi koja se zove istim naslovom, odnosno to je malo pjesma, malo esej, to je uspomen na jednog divnog svećenika kojega sam upoznao kao mladić još u ranoj mladosti. Čovjek koji mi je na neki način otvorio srce prema Bogu zahvaljujući silnoj ljubavi koju je on za Boga imao. Tu ljubav je prenio na mene i tad mi je poklonio jednu malu knjižicu u kojoj između ostaloga su bilo i 10 zapovjedi Božjih. I ja sam čitajući te zapovjedi Božje stavio ispod svake komentar. Svoje vlastito viđenje te zapovjedi. Bravo! I onda sam to stavio u tu knjigu, međutim kasnije, kako sam sticao duhovna iskustva, kako sam duhovno rastao, napisao sam i pjesmu 10 zapovjedi srca, u kojima piše 10 zapovjedi koje bi ljudi trebali poštovati i truditi se slijediti ih da bi bili sretni. 10 zapovjedi koje su mene učinili mirnim, sretnim i slobodnim da mogu putovati svijetom bez obzira na zlo koje se u njemu dešava, bez obzira na sve opasnosti koje se mogu dogoditi, bez obzira na sve ove mržnje koje se dešavaju između naših naroda, nažalost, koje ne bi trebale da se dešavaju. No to ne je potiknato od narodot. Ne. Ja sam, to je samo od šaka luge koji što jednostavno ima drugi interesi, no kako i da je da odime sa poezija, Damire, bi sakala da go iskoristime vreme to da ni kažeš neku ljubav stik, da slušnjala. Ovo je pjesma koja je postala neslužbena himna pjesničkog svijeta na Balkanu, ali i šire. Jer kao što je rekla Izidora Duncan, velika ljubav velikog pjesnika Jesenjina, ako te nije ljubio pjesnik, onda stvarno ljubav nisi nikada doživjela. Ova pjesma se zove Ako te pjesnik ljubio nije i vjerujem da će mnogima biti milo da je čuju. Ajde, da slušta me. Problem. Ti možeš upoznati sreću, iskru života što dušu ti grije, ali ljubav nikad upoznati nećeš ako te pjesnik ljubio nije. Nježno ko lahor što krošnjom čarlija, toplo ko sunce u svitanje zore, šapne na uho što srcu ti prija dok toneš u njegove ljubavi more. Tada ćeš prvi put spoznati ljubav za koju ni znala da postoji nisi. Napokon spoznati istinsku sreću što cijelog života sanjala ti si. Pogled mu nježan, dodir još blaži, poljupci laki ko pahulje bijele. U radosti tvojoj on utjehu traži, sreći se tvojoj oči mu vesele. Dok vrelim ti dahom dodiruje lice, najsmjelije snove tvoje ostvaruje. Ti možeš potom zaboravit sve,
ali nikada ljubav koju ti daruje. Ako ti osvane tuga na licu, usvitanja rana ili usuton plavi, to može značiti tek samo jedno. Ljubio te glumac, a ne pjesnik pravi. Bravo, Damir, hvala. Bravo. Hvala. Na vistina, vistinska himna je, ja sam je slušnala, znači povek je pati na tvojite nastapi ovde kad iz Makedonija, no ubavo više i za našite gledači danas kada ja slušnat ova, kako se vika, kako bi rekle, poetska himna. Tako je. Da, poetska himna. Na visina prekrasni stihovi, ova zbog koja stihozbirka tvoja se naogja? U isto imenoj stihozbirki zove se Ako te pjesnik ljubio nije, mm-hmm. to je, čini mi se, koja četvrta, godina? Četvrta, to je negdje 2017. 18. godina, tu negdje. Mm-hmm. Nisam baš jako jak na datumima, ali tu je negdje. Tokmo tako. Damir, imaš mnogo nagradi dobijeno za tvoja ta literatura, za tvojte pesnje, za tvoje to pišuvanje. Na vistina si poznat, priznat ne samo ovo Hrvatska, tuku i od granici, nadvor od granicite na Hrvatska. Može bi, ako sakaš da mi kažeš za neko što ti se posebno dragi, a moram da istaknem isto tako, mnogo me radova i faktot što si dugogodišen radio voditelj, znači na nekoj način smo kolegi. I tvojata dugogodišna radijska работa na istina ti dava jedno iskustvo koje što sekako deka do den denes kako koristiš na mnogo te tvoje nastapi. A i ušte jedna работа, ti si čovjek koji što mnogo ja saka muzikata i pesnata i koji što ima i svoji pesni, napraveni svoje snimke, znači noseći na zvuk. Kada što ga interpretiraš, ga prezentiraš koga se vakvi nastani ili vo prašanje. I mene mnogo mi je drago što ovaj pat koja ga vidav tvojite snimki, na vistina se iznenadiv. Pa dulje bi sakala vo tekot na našata emisija, sekako ki se potrudam da najdam nekoja tvoja dobra snimka za da je puštine, za da te slušnat našite gledači kako na vistina ubavo peš. Od prviot pat koga te slušnam do sega na vistina ti si stanal pejač par excellence. I ti čestitam i mnogo se radovam što jedan čovek po zreli godini gi negova i se trudi da što poveke mu dođa do izraz talentita. Hvala od srca. Evo da krenemo onda od najdraže mi nagrade koju sam dobio upravo tu u Makedoniji u Ohridu na velikom međunarodnom pjesničkom skupu Ohridski poetski biser koji organizira moj dragi prijatelj i brat Mitre Mangoski Radoždanski, tako se na Facebooku da predstavlja. Mirko Tomovski i Perčo Božinovski su organizatori uz njega tog festivala. Dobio sam nagradu za životno djelo. Bravo. To je ono što čovjek dobije kao krunu na kraju svojega stvaralaštva. Ja se nadam da nisam došao do kraja. Ima još vremena. Ima još vremena. Ali eto, to je jedno ogromno priznanje koje je iznad svih ostalih priznanja i zahvaljujem im od srca što su prepoznali taj moj rad i trud i silnu želju da poeziju stavimo na mjesto i nivo koji joj pripada. Inače, sam organizator i velikog međunarodnog festivala poezije i glazbe i muzike u Fužinama, u mojoj općini, International Music and Poetry Fest, koji se održava već 5 godina, lani nismo uspjeli zbog korone, zbog uvjeta koji su bili, međutim, nadam se da ćemo iduće godine imati mogućnost da nastavimo s tradicijom, jer festival je bio vrlo, vrlo posjećen i vrlo popularan. I vjerujem da će tako i ostati jer me mnogi pitaju kad ću ga ponovo da organiziram, kad ponovo mogu da dođu. Bila je tu i makedonska televizija, popratila je, ima i tu negdje na YouTube. Naša ta televizija Sonce, dragata koleška Mileva Lazova, dojdva i go ispratio toj nastan. Tako je, oni su bili gore, ispratili su taj nastan i od srca im hvala na tolikom trudu, na putu i volji. Znači da su prepoznali kvalitetu, prepoznali su isto tako moj silni rad i trud koji, eto, želim nastaviti i dalje. Bio sam radio voditelj,
organizirao mnoge pjesničke skupove. A što se tiče pjevanja, tu moram da zahvalim mojemu dragom, dobrom prijatelju, opernom pjevaču koji se zove Voljen Grbac, koji je uložio mnogo, mnogo truda i rada sa mnom i u mene da bih mogao napredovati i pjevati, a da to bude ugodno uku. Tako da, eto, puno sam uz njega napredovao, a nagovorili su me da pjevam u mojoj 50. godini. Ja nisam vjerovao da to mogu, međutim, oni su vjerovali u mene i njihovom vjerom su, pogotovo gospodin Neven Mrzlečki, koji je tenor u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu, koji je uglazbio prvu moju pjesmu kad ju je čuo na jednom skupu, pa me je povezao sa prijateljem Dragom Puljkom u Rijeci i Davidom Trkuljom u studiju gdje snimam. I oni su me, eto, jednostavno bodrili, ohrabrili, Voljen naučio i sad mogu sa ponosom reći, mogu da zapjevam. Da peš, tako Damire. Damire, da slušne mi uše jedna tvoja pesma i moram da go pripršuvame razgovorom. I mi bide drago da slušnat našite gledači ušte malku poezija od Damir Maras. I znaš što sam kad da te prašam? Od kada je Nadima kod mali bogec? Što znači to? Tu je nastalo dosta zbrke na Facebooku kad sam stavio to ime. Jer bogec u našem žargonu, pogotovo u okolici Zagreba, znači siroma, jadnik, beskućnik i tako dalje. Znači čovjek koji je siromah. Međutim, dobio sam taj nadimak od jedne žene koju zaista iznimno poštujem, koja je velika duhovna osoba. Ja bi je nazvao Kristu malom. Ona mi je duhovna sestra i jednostavno u meni je vidjela nešto što ja još nisam našao, ali ona kaže da je to tako. I ona me je nazvala, ona me zvala bogec moj. Ali ne u smislu siromah moj, nijarnik moj, nego u smislu bogec kao mali bog. Da, da. I onda je tako nastao nadimak mali bogec. Da, kao mali bog, ono, tako je. U ljudskom, vo čovečko to naše upravo postojenje. Upravo tako. Da. Ona je to na neki način vidjela i eto, počašćen sam time i zato sam to i stavio gore. Upravo da odam čast i priznanje njoj koja mi je s takvim poštovanjem. Prekrasno, na istina. I pretpostavu ovdje kad taka nekako je. Ajde svega da slušnemo što malku poezija. Ovo je poezija za sve one dame koje su prošle u moj život, prošle kroz moj život, ali koje nisu svjesne što su izgubile time što su nastavile svojim putem. Dobro, to je ubavo, svekako. Pjesma se zove A ja nisam htjela, pjevana iz ženske perspektive. Jednog dana, kad proleti vrijeme, suho lišće prekrije sve pute, zauvijek usta mi zanijeme u albumu slike kako žute. Jednom, kad u mislima se vratiš, kroz inje u srcu što ga stvori zima, kad prelistaš slike u albumu okružena svojim unucima, pitaće te znatiželjna djeca, tko je ovaj tu sa slike djeda? Zašto su mu oči tako sjale? Što te tako zaljubljeno gleda? Reći ćeš im, jedan pjesnik to je iz goranskog malenoga sela, koji tražio je srce moje, ali ja ga tada nisam htjela. Reći ćeš im, pisao mi pjesme, godila je ta mi ljubav vrela. Znao je da meni prići ne smije, želio me žarko, a ja nisam htjela. Tražio je utjehu uz druge, nesretan, nedovršenog dijela. Radi mene umro je od tuge. Volio me, a ja nisam htjela. Sjećam se, u očima mu sjaja, nikad više takvog nisam srela. Bilo bi nam
kao usred raja. Bilo bi nam, a ja nisam. Bravo, Damire, bravo. Hvala. Na istina prekrasni stihovi, kako samo što ti znaješ da gi izdaješ tije prekrasni zborovi. I evo ovdje ka nekada kje go završujemo razgovorot, jaz bi sakala za kraj da ti podaram jedna malička minijatura od mojot Angel Nebesen, od naša ta golema umetnica Andrijana vo mini izdanje za tebe, koje što kje go krasi tvojot dom i kje te podsjetja svekogaš osven knjigata koja što znači osven ova stihozbirka Ljubov za site. Pa i ovaj ciklus na neizini dela, ovje minijaturi isto gi praveše vo, da rečam, vo jedni mnogo teški momenti od neizinoto živenja na zemljata, no koji što evek je bidat podsvek zato što ima toliko mnogo svetljena, toliko mnogo ljubov vo njih i verujem deka svekogaš koja će sjetiš ki ti bidat nekakva zvezda vodilka. Hvala od srca, ova će slika zauzimati posebno mjesto, počasno mjesto u mom domu, tako da kad god dođem i god se okrenem, da mi uvijek bude da je vidim. Da, i sve koga znaje da kad Bonezi ima ljubav za ima. Site i za tebe. Toliko svjetla. I blagodarnost i... za ono tako što je. Go napiše za našijet Angel Nebesen. Je. Posebno mi je drago što sam dio ove knjige koje ja je zovem knjiga svjetlosti. Jer je toliko ljubavi utkano u nju i toliko dragih, dobrih emocija, plemenitih emocija, da sam ponosan što sam bio nje. Mene na istina mi je drago što beše del od naše to zajedničko budenje. Verujem da kada novite pominati vo Makedonija, ki ti ostanat vo sekjavanje i deka do godina pak ke se vidime. Može bi ušte pobrzo otkoliko da ja čekam jesednata godina, zato što verujem deka ki mi se slučat ljubavi promeni, bez razlika na sve što se zboruva. Ti posakuvam na istina se na ljubavo, ti posakuvam da go živeš životot vo polnota, ti posakuvam ušte mnogo pesni da napišeš i da ti se osvara cite soništa. Hvala ti od srca. Ja, kao što sam jutros napisao na objavi na Facebooku, svaki moj dolazak u Makedoniju budi želju za ponovnim susretom. Ni ne odem, a već poželim da se ponovo vratim. Tako da Makedoniju zaista nosim u srcu kud god krenem i siguran sam da se ponovo vidimo prvom mogućom prilikom. Ti blagodaram. Budenje so Julija.
Козметичко студио Жанета Естетик. Решение за секого. Здравје и убавина во едно. Природата мисли на вас. Квалитетот го создаваме ние. Решете ги вашите естетски проблеми. Бидете исклучителни, бидете свои. Само со Жанета Естетик. Будење со Јулија. Јулија. Еве сме, најдраги мои, во студиото, после овој прекрасен прилог со нашиот гостин од Хрватска, Дамир Марас, па малку реклами и малку музика, се вративме повторно во студиото, затоа што веќе на старт позиција е нашата втора гостинка, која што многу се радувам што ме почести со незиното доаѓање. Тоа е една прекрасна дама, една прекрасна жена.
Жена која што помина низетна голгота, каква што е мојата, го изгуби своето дете, но продолжи да живее и затоа сакав да биде денешна гостинка, за едноставно да проговориме за сите оние мајки, за сите оние жени, кои што на некој начин одат со скршено срце поради своите ангели, кои што ги испратиле на небото. И едноставно го одат животот, еве ми се сплетка јазикот, достоинствено, заради тоа што знаат дека еден ден сепак таму некаде ќе се сретнат, но додека се овдека на земјата, ја одат својата мисија, онака женски, како што самите знаат и умеат. А како ќе рече светот, што ќе рече светот, тоа се остава на светот, бидејќи секоја мајка ја знае собствената болка за собственото чедо и тука нема поголема, нема ниту коментар, ниту замена за тоа, драги мои. Но безусловната љубов на мајката прави чуда. Какви чуда, јас нема да зборувам од своја позиција, може би некој ден и тоа ќе го слушнете од мене, но затоа сега овде кај жената која што може да се пофали дека навистина е и успешна и како бизнис жена, и како жена која што откако замина незиното ангелче, незината Стефи, напиша две книги, овде кај Само на чекор до врвот, првата книга, и втората книга е Патот до вистината, а третата е веќе во печатење и очекуваме наскоро промоција. За кого денеска, за која дама станува збор, за која мајка, во наредните минути и велам добре дојде на Александра Карамфиловска. Александра, добре ми дојде. Добро ве најдов и на сите гледачи, добар ден. Чист и задоволство ми е што сум гостин во вашата емисија. И мене ми е навистина задоволство заради тоа што ете ме удостои и имаме прилика да зборуваме за една убава тема, мислам за една тема горлива, но од друга страна со една убава жена која што ќе ни ја раскаже вистината за тоа што значи да се биде мајка, мајка која го изгубила своето дете, мајка која го продолжува патот, која што и покрај се изгледа убаво, изгледа достоинствено, вистинска жена и дама која што продолжува да твори и тоа неуморно. Но еве на самиот почеток, Александра, да спомнеме со што се занимаваш, заради тоа што исто така имаш една прекрасна професија која што се верувам дека и тоа и како многу ти значи за да бидеш постојано онака да речеме во форма. Па да, собственик сум на спа центар. Калиста Стефани спа центарот, кој е единствен спа центар кој е направен на самиот кат од зградата. Има се, има и салон за убавина. И тука ја црпам целата енергија. Ја викам, јас го, кога ќе влизам внатре, викам, леле, си дојдов во мојата резиденција. Толку што ми е убаво. Едноставно, многу ја сакам работата. Посува што ми се деси, не се доживувам како писател. Се доживувам како една мајка што напиша три книги. Меѓутоа сум професионалец во својата работа. Можам да кажам, почнав од кога ми се деси исто трагедијата да цртам. Сега нормално не цртам како што твоја Андријанча црта или моја Стефи, меѓутоа цртам, тоа е битно, на платно. И си го правам дино да ми биде поубав, поинтересен. Нема мајка на овој свет што не си го сака своето дете. То, меѓутоа секој треба да си најде едно патче, среќичка и едно да излезе од тој лавирин што се наоѓа. Јас верувам дека многу мајки што ги изгубија своите деца се во еден лавирин кај што не можат да излезат. Јас, ете, собрав сила и некако излегов од сета таа агонија. Така. И живеам јас како што сакам. И живеат абсолютно, ќе дојдеме до тој да, момент. Да, живеат само храбрите, а другите луѓе живеат како им при како луѓето ќе кажат. Јас не живеам така. Апсолутно. Сакам да се надоврземе на ова сето што го кажа. Ќе почнам со книгата, првата книга која што е посвети на Стефи, на девојчето кое што, твоето девојче кое што замена, кое што сега е ангел на небото. И еве како започнува со воведот. Животот ми беше тежок. Се чувствував многу лошо во некои моменти. Не знаев што да правам со себе. Сакав да убијам 8 луѓе, но јас не ги убив. Оставив моите зборови да ги убијат. Се исправив, ја подигнав главата
и решив да напишам книга. Ја се извинувам што ти надојдоа солзи, што може би те подсетив на некои горливи моменти, Александра, но токму и заради тоа сакав да дојдеш во емисијата за да проговориме од аспект на мајката која ќе го изгуби своето чедо. Стефи отиде на еден, да речем, трагичен начин, во кој што ти се измеша многу чувства и кој што и е нормално така, но еве да почнеме од некако од почеток. Јас ке кажам тоа кога ми се деси, значи порталите пишува, објавува, под порталите ниједна мајка не ме подржа. Јас ке го кажам тоа на сите мајки, не сите, не велам за сите, али повеќето мајки не ме подржа. А тек сега, кога јас веќе третата книга ја пишувам, ми се извинуваат, леле, извинете, пораки, така ми стигаат, нели, на Фейсбук, извинете. Јас не можам на никого едноставно да простам за сето тоа. А точно е тоа, се затворив во тој период, пошто нели нема подршка од никого, не зборувам за моите најблиски, зборувам за народот, не можев до продавница ни еден леп да си купам. Се затворив едноставно 6 месеци и ја напишав книгата. Човек што не пишува книги, земав пенкало и првен ја пишував во тетрадка. Пишував и после се прифрлив на компјутер. Јас повеќе нели пишувам на латиница и така ми беше и полесно и цела книга ја искуцав. И кога и дури имав и вовет, имав и крај, ја напишав книгата, па крајно као завршено, као епилог, ја не знаев тогаш дека треба и епилог да биде, но јас сум напишала крајно финале на книгата и сум пишувала, па после тоа лекторката го подели на подглавја и така. Едноставно, во тој период, луѓето се опишани сите што ги, што стварно посакав да ги убијам, ги обележав за цел живот. Едноставно ми е лесно на душата. Ми е лесно. Токму така, велат, која ќе се стави вистината, најголемата болка, нели, на хартија, едноставно некако се олеснува душата и се... Да, мојата книга влезе во историјата и во 2017 година е една од најпродаваните и најчитаните книги. Јас имам мај... Колку години помина, значи, од книгата? Како е издадена првата? 7. 7 години, 7 извината, години и од заминувањето на Стеф? Не. На Стефи? 2016 беше заминувањето на Стефи, 2017 издадов книгата, другата издадов одма 2019, а оваа сеја третата уште порано ќе издадев, али со короната ова што све се случи, пошто сакав да правам голема промоција, а нели короната не го дозволуваше, и реков ќе причекам за третата книга. Исто така и во имам и психолошки моменти како се бурам со луѓето кога оде во продавница ме озборува, јас ке ги облечам. Јас се сакам, ја обожавам црната боја. Значи еве сега сум и во црно облечена. Меѓутоа луѓето, јас ке носев прчињата на Стефи, шалварчиња, блузки, тие се све шарени. Така. И луѓето ме зборуваа, вика жената, не си го жали детето, видете ја во шарено се обликува. И ке слушнав од некого во мојот спа центар. Јас ќе кажам, нема на овој свет жена што не си го жали своето дете. Така, јас, да, и баш со еден владика исто разговарав, и тој ми рече вака, црната боја е измислена од саланите во некоја во минатото, каде што човекот да биде обележан, мајката или мажот, дека починал некој во црни да биде. Тоа не е нашата вира, тоа е, вика, паганско, тоа, вика, како вие се осеќате така, ако вие не се чувствувате, пошто јас не можам да влезам во цркви да запалам свеќа за детето доле. Не ми доаѓа едноставно. Јас си го славам на моето дете, мојот роденден 16, па тоа дете тогаш јас станав мајка. Тоа е моето прво дете, ја имам и друго дете. Двата родендени кај мене се прават, се слават. Ми доаѓаат моите најблиски, торта има све, среќен роденден Стефи, поклончиња ми носат за вечниот дом, ангелчиња, и јас после ќе си ги однесам. Значи, јас имам две деца и не живеам со тоа дека Стефија нема. И јас еден ден ќе одам кај Стефи и ние повторно ќе бидеме заедно. Се додека е така, треба да се живее, треба да се работи. Јас морам другото девојче моје да го извадам на прав пат и да ѝ дадам сила, и двете си се бориме, си даваме една на друга подршка и многу се сакаме, исто како и со Стефи. И не доживуваме дека Стефи ја нема.
И ве сега, например, ке дојде нова година, јас ке однесам, ја имам две саксички направено со песок и сега ке набодам елка, ке ја накитам. Кога е велик ден и бодам, ке одам до Джамбо, ке купам нешто. Или често знам да, често излегувам, да речам, и ке видам нешто, ке купам, па ке го ставам у гепек. Па пак нешто ке купам, па ке го ставам. И така си собирам цел месец и еднаш месечно одам на гробишта. Ке исчистам, ке средам и ке го накитам. Се што е старо ке фрлам, ке си поседам и ке си одам. Иначе нема ден да не ја... Ете, Господ, како викам, јас ова што е Фейсбукот, викам, нешто најубаво е Фейсбукот, лично за мене, затоа што сега нема Стефи, тука ги гледам на, нели, на YouTube песмите, како пее Стефи, уживо, како да ми е тука. И ќе си уклучам, ќе си ја гледам. Нема вечер јас да не заплачам, да не помислам. И добро е тоа што јас, значи, на сите мајкички ќе им кажам, ако можат, едноставно да собрат сила, да си се дотера, да си се облеча, да си се почминка, да си оди на едно кафенце, да си собере со пријателките, да појде некаде, да не се затвара дома. Еве, например, поканата на свадба бев скоро, па јас морав да се облечам, да се дотерам, се нашминкам, едноставно се исклучувам. И сега никогаш некоја писма ќе ми дојде, нели така, али тоа е момент. Ама морам таму да, нели, има код на облекување. Не значи дека треба жената да оди во црно и да биде облечена во црно. Па јас своето дете не му направив лошо. Јас така викам, злобниците нека носат црно, не јас. А јас ја обожавам црната боја. Тоа, а следно, јас ќе кажам дека од многу злобни луѓе, јас сум посрекна. И не се доживувам како несрекна личност. Јас сум срекна жена. Имав дете, 20 години живеав со тоа дете, кое тоа дете црташе, пиеше, свиреше, зборуваше два јазика, пишуваше текстови, да уживаш со тоа дете. Јас многу научив од Стефи. Така. Имам и друго дете. И тоа е исто така интелигентно и со неја исто така си многу работи си разговараме си. И денот ми поминува срекно, имам човек што ме сака и се сметам за срекна особа, а не несрекна. И секојаш кажувам, јас имам две деца. Кога подпишувам честитка негде да одам, од Стефи и Никол, значи јас имам две деца. Токму така. Заради тоа што, еве, од се оно што јас на духовниот пат лично го имам како знаење и прочитано и искусено сега од моите лични искуства, знам дека земното заминување или земната смрт и не е смрт, всушност тоа е премин во нов живот. И тоа што не учи и Библијата. Јас и мојата денешна емисија ја започнав со еден цитат од Библијата за Исус. Дека всушност таму е животот. Има една поговорка како се исто ја употребуваат една узречица, вели на небото се живите, а на земјата се мртвите. Така некој. Затоа што многу од луѓето фактички се живи, а веќе се како мртви, заради тоа што не го гледаат животот токму од онаа перспектива за која што сега ти зборуваше. И јас затоа те поканив, затоа што многу мајки, еве сега и мене ми се обраќа, значи со разно разни прашања. Едноставно, кога нивните деца ќе заминат, се стават во позиција или да речем во постојано тонење и умирање баш онака полека постепено, згаснување на тие жени, згаснување на својата личност, на својот идентитет. И едноставно се повинуваат со она што останало, да речеме, кај нас, како обичај. Еве, пред некој известно време, една жена ми вели, Јулија, јас не знам како да почнам да живеам поинаку. Вели, јас 5-6 години како ми е детето отидено, и јас црнината ја немам симнато. Сега ние по некоја случајност, обдека сме облечени во црно, но не носиме црно и тоа не беше тоа. Еве и Андријана моја немаше воопшто такво мислење дека треба да се носи црно и јас и внука ми се облековме дури и на самиот чин на погребот во она таа што сакаше, а не во она што се некакви нели протоколи и така. Така да, еве сега од тој аспект да проговориме, навистина треба да човек да собере сила, да свати дека неговото дете всушност е живо, тоа е жив ангел кој што
само направил премин во друга димензија. И само така може, ако мислиме и ако уствари разбереме вистината, дека тоа се живи души, дека душата никогаш не умира и се однесуваме и понатаму во животот како со човек кој што е тука со нас, постојано, жив, само така можеме и да преживееме ние. Така, јас никогаш, кој ќе ме праша никој што да речеме, не ме познава. Колку деца имате, две, колкаве ви са... Еве, бев на одмор сега последниот пат кога бевме. Mm-hmm. Ме праша една женичка, колку деца, вика, мажен остави, викам, да, имам две деца, да, едната има 27 години, Стефани се вика, другата има 23, се вика Никол. Баш така. Браво. Значи, јас воопшто не усеќам дека моето дете, не ни сакам. Значи, јас не ни можам да одам да запалам црква, во црквата свеќа доле. Така. Не палам. И ние секогаш кај што се живете тоа таму. Така, едноставно, добро правете, па и да не пойдете во црква, само не правите лошо на луѓето. Немој да бидете зловни. Јас се радувам, например, кога видам убава жена, срекни мајки. Едноставно, се радувам. А луѓето не се такви. Ама јас научив да бидам една рамна линија. И едноставно не може повеќе никој да ме поврати. Никој, Јулија. Еве да кажеме, што е темата во првата книга, а што е во втората книга? И еве ќе ги покажеме за нашите гледачи, овие две книги. Значи, и да им кажеме дека нашите телефони ќе ги вклучиме набргу, ќе можат да ни се јават, од сега може да ни се јават барем за тројца гледачи, имаме комплет, затоа што ти рече дека првата книга оди во комплет со втората, затоа што треба да се прочита првата, па втората. Да, па после третата се сега чита. Да. Идат како трилогија се. Mm-hmm. Така. Кажи ми што... Првата, да. Првата, во првата книга, значи, ја историв цела вистина, значи таму нема ништо лага, mm-hmm. ни една реченица. После самото ми дојде втората книга да ја пишувам. Мојата борба. Првата книга е на сам чекор до врвот. Зашто? Зашто јас бев горе, сам чекор до врвот, спа центро 20 дена требаше да правам огромно отварање, јас правев погреб. Значи, животот свет така ме трискаше од земја и ќе се издигнам, па ќе се спуштам, па ќе се издигнам. Така некако цело време. И... Ето, тогаш се затворив и ја напишав таа книга, првата книга. Се извинувам, само ке ми се чини дека имаме гледачна линија. Да видиме кој ми се јавува. Добар ден. Добар ден. Поздрав до вас двете, мајки, прекрасни банки. За секога пример, како треба да се однесува човек и во најтешки моменти и да го живее животот и понатаму, како да е реален неговиот изгубен син или керка, како да рече. Благодариме. Благодариме. А кој е на телефон? Гордана. Гордана, ете за вас двете книги, само на чекор до врвот и патот до вистината, од денешната гостинка од Александра Карамфиловска, која ги посвети овие книги на незиниот ангел, на незината Стефи, која што е на небото, ама и која е тука исто заедно со нејзе. Ете, ние само така можеме да живееме во животот. Да. По мојот глас и по мојата зборување можете да рметите дека да се сум возбудена, така да не ми е својствено вакво зборување, али наистина соживувам со вас. И благодарам. Благодариме. Значи, може да дојдете во нашата телевизија, во телевизија Сонце, некаде докај 3 саат на пладне и да си ги подигнете овие прекрасни книги. Верувам дека... ќе бидам одушевена, верувам. Ете така. Благодариме. Секој добро. Одеме понатамо, Сандра. Значи, темата, си ги истори сите чувства во првата книга, беше онака баш се отвори. Да. А во втората книга, значи, имам и психолошки моменти, каде што се борам со луѓето и како опишувам како треба една мајка, кога ќе пучи на своето дете, како треба да постапува, како и... Ото од моје животно искуство. Так. Значи, се ми е книгата од моје животно. И исто така, има обавезно неколку страни за тие луѓе што сакав осум да ги убијам. Во секоја книга ќе ги напомнувам. Книгата може да биде друга тема, али за нив секогаш одвојувам по неколку страни. Е, сега за... Дозволи ме гледач. Може да извидиш да прекинувам, да, мама, еве интересот е голем. Да. Добар ден. Добар ден. Кој ни се јавува?
Добар ден, Загорка Тодоровска на телефон. Благодариме, Загорка, повелете. Сакам да ве поздравам двете во студиото и ви се восхитувам на двете и на храброста и на издржливоста ваша. Благодариме, што да кажеме. Животот треба да продолжи толку не едноставно, но едноставно решивме да одиме со кренати глави и со нашите деца во срцето исто како да се тука до нас, а тие се тука баш. И утринава кога тргнав, добив пораки од моја Андријанче, а секако дека ги добива пораките и од незината Стефи, нашата драга Сандра. И само така може да се продолжи животот, бидејќи мора да сватиме дека животот не завршува овдека во оваа физичка димензија. Е па еве, драга Загорка, за вас овие две изданија на Сандра. Значи, едната Патот до вистината и друга Само на чекор до врвот. Благодариме и на вас. Повелете во нашата телевизија да си ги подигнете овие прекрасни книги. Знаеш како, Сандра, луѓето се, мајки се јавуваат, се сигурно емотивно трогнати, зашто сепак темата, нели, ние колку вака се трудиме се да биде тоа, нели, нормално, сепак е многу чувствителна. Ниту јас сега со тебе не сум истата како со друг гостин. Значи, се обидувам да не ме совладаат емоциите. Ниту пак ти си онака, значи, малце се чувствува таа, како да кажам, енергија, која што, нели, е полулана сепак. Јас ве чувствувам, ама тоа е, сакам да кажам, животот мора да се продолжи, нели, ви имате дома внука која треба да, нели, да извадите на прав пат. Јас имам кирка и јас треба да биде среќа во семејството, ние си слушаме музика, значи све си тече тоа нормално. Мора да му дадам на детето среќа и среќна мајка во домот. Да ме гледа со насмејано лице на децата, видите, може да не изготвиш, може децата лепче и паштите да каснат. Никош нема да прашат, и што ќе јадам? Али очите на мајката тажни, секогаш ќе ги приметат. Така. Така да ниедно дете не сака мајката да си ја гледа тажна. Е, тоа ќе кажам на гледачите. Сигурно има, сите скоро што дошлат кај мене, купиле книги. Сме се виделе во СПА центрот со многу мајки, кои се и со короната ги изгубија своите деца. Сме направиле многу. Да, токму тоа, од короната имаат они... има многу луѓе да, кои што ги изгубија. А имаат и уште едно дете. И она, како што она се однесува, значи во домот, сите се депресивни дома. Точно и така. И другото дете е депресивно. Да. И јас, ете, колку можев, нели, да си споделам со жените, мајкички, ве ја ги викам, што ќе дојдат и ќе си споделиме и... Јас ки, она ме прашува како го продолжив животот. Мене не ми беше лесно. Меѓутоа, мора да се научи да се живее со тоа. И да си кажат секогаш. И јас ке одам таму и пак ке си се гушнаме. Така. Александра, ти беше млада жена кога Стефи отиде и сега си млада. На колку години ја изгуби? 39. Значи, навистина... Релативно, стварно млад човек да изгуби. 38, така. Да, многу, многу млада, значи, и како сум, и јас не само што се борев. Едноставно, вие си доаѓате од вашиот погреб. Вие не сте свесни, у ствари, кај сте била, дека таму сте била. Токму така, да. Не можеш да повероваш дека... Го отварате Фейсбукот. Па што да видите? Значи, те плукаат луѓето, па не си добра мајка, на погребот имаше луѓе кои не беа поканети, сами си дојдоа. И отпосле слушав мабети, вика мајката беше дотирана на погребот. Така и е, така и е, така требаше, малку е тоа што и се деси. Јас се чудав. Ја викам како не се плашат од Господ. Како не се плашат и луѓе од Господ. Сандра, ке морам имаме гледаш на линија. Добар ден, кој ни се јавува? Добар ден, голем поздрав. Лилјана Каджаш, телефон. Лилјанче, како си? Ве слушам и сежам, и зовам и течам. Да. Да. И нас не ни е лесно, може би камерата не доловува затоа што не смептем во гроб план, но постојано ни се солзата очите и на едната и на другата, така да... Ете, темата е таква, јас искрено поаѓајќи од себе морав да имам и такви теми, зашто некако јас да го пребродам овој период, да се соочи човек со се она што го преживува како мајка, зашто болката на мајката е невидена кога на своето чедо ќе замине.
И едноставно, нека ми простат гледачите, може би такви теми се редки на другите телевизии, но мораме да се соочиме со вакви теми заради тоа што многу мајки и сега со овој период на корона изгубија многу деца, многу се во недоумица, не знаат што со себе, не можат да се совземат да го продолжат животот, па сакам јас и Александра да бидеме некој пример за нив, дека сепак животот мора да се продолжи. А тие се живи, тука се со нас, само мора да сватиме дека тоа е друга енергија која што може би не можеме секогаш да ја видиме. Точно, точно. Колку и да се труди човек, не може лицето одава се. Погледот и лицето кажува се. Да, и очите. Еве, Лилјанче, еве, овие две книги ќе дојдат во твоје раце. Знам дека многу сакаш да читаш и верувам дека ќе ги прочиташ за час, затоа што Сандра вели дека многу брзо се читаат книгите, што е така. И само повели во нашата телевизија, познато ти е каде сме, ако не можеш ти, некој испрати да дојде да си ги подигне овие прекрасни книги. Поздрав. Поздрав, секој е добро. Повели Сандра, одиме понатаму, ги поделивме книгите, имавме толку три комплета, ми се чини тројца гледачи ни се јавија. Како и да е сега некој ако ни се... Ајде имаме некој гледач да видиме што ќе ни каже гледачот. Добар ден! Добар ден! Кој ни се јавува? Се јавува Ане. Сакам да ви ја поздравам емисијата, да ве поздравам вас двете. Благодарим, Ане. И да ви пуштам една голема енергија до вас, иако вие си ја имате, да ви ја надополнам и да продолжите само така. Да ја поздравам Александра, која секојдневно скоро се гледаме, може би ќе се подсети која Ане. Значи, таа жена има една круна на главата што никој не ја гледа, меѓутоа јас ја гледам. Браво, мене ми е драго. Само така да продолжи. Ане, во животот само со позитивна мисла, се ќе биде добро. Ане, ги имаш книгите мој? Книгите ги имам, еве дајте ги на некој друг гледач, јас само сакав да ве поздравам. Добро. Фала уште еднаш. А некаде бли... Ане, почекај уште малку, јас да ти поставам некое прашање. Тука сум. Кажи ми, како, бидејќи ги имаш книгите, како, какви беа впечатоците кога ги читаш, еве, за оние кои што не слушаат? Па, знаете како, кога почнам да ги читам книгите, тоа е првата книга, значи тоа траеше во еден здив. Се, како да ви кажам, Сандра има толку добро доловени некои ситуации од незиниот живот, што чувствувам дека како јас да сум таму. Мислам, многу вистински, многу реално, без некои заобиколувања на некои работи. Мислам, ќе ги прочитате и ќе се уверите во тоа. Да. Најважно да се биде искрена, а Александра ги ставила своите емоции, кога се стават емоциите на книга, мајката која ќе го отвори своето срце, нема поверодостојно од тоа, иако таа вели, јас не сум писател. Јас си велам сега, јас, например, имам многу афинитети за пишување, имам многу пишувано, но сега ми е многу тешко, бидејќи јас пишувам книга за Андријанче, а ја пишувам и незината книга, што таа ја започна да ја пишува, и ми остана мене амане да ја довршам. Така да не е лесно, многу е тешко кога човек се соочи со тоа. Па еве, Александра исто така ми е и мене мотив за да продолжам и јас да пишувам, да ја напишам ке книгата. Ке успеете во тоа, пошто тоа срце кога ќе се отвори, кажува многу работи што никој до тогаш не ги слушнал и не ги прочитал. Така. Ане, јас ти благодарам што се јави во живо да не погрежиш. Секој е добро, убав ден. Пријатно. Еве, Сандра, пријателка твоја Ане, верувам дека се сети за кого станува збор. Па во момент ќе се сетам. Може би се збунета малку. Да, ќе ме пуцати, не можев сега, знаеш, преку телевизија да го усетам незиниот. Не можев баш да се сетам, али ќе ме поздрави, она ќе дојде, кај мене ќе ми каже која беше. Па да, речи дека почесто се гледате, заради тоа може би... Со многу луѓе почесто се гледам, така да... Така. Многу луѓе има, значи веќе... Знаете како, јас снимам лични свои пријателки. Моите пријатели, кога почина на Стефи, едноставно од мене се тргна, не знам зашто. Меѓутоа сите ги изгубив и пријателите, така почна все од почеток. Дури и старите клиенти не ми се вратија од салонот, ја 20 години постои салонот. Почнав со нови клиенти, со нови луѓе и со добри луѓе. Така, секако. Самите луѓе си... И тие луѓе едноставно... Мислам, пријатели. Да.
Па нова енергија за возобновена, нова енергија, да. Многу ми е убаво на работа. И сум среќна на работа. Така, и ќе си напијам кафе, ќе си направиме муабет. И те се добри луѓе, значи... Ајде да видиме, имаме гледач од режија на Митропка. Ајде да видиме, кој ни се јавува? Ало? Да, повелете. Здраво. Здраво, кој е на телефон? На телефон е Зора Јованова. Повелете, Зора. Па сакам да ви кажам дека ви гледам скоро секој ден, дека сте прекрасни, дека сте ми инспирација. Благодарам. Благодарам од срце, ние ги потрошивме книгите, бидејќи овие книги одат во комплет првата па втората. Еве, ни донесе Александра три изданија, но верувам дека ако сакате да ги прочитате и можете, не се воопшто скапи. За сега имавме само три комплета, а во следното нејзино гостување ќе имаме и третата книга, па еве, може би и тогаш ќе имате среќа да ги добиете сите три книги. Ќе донесам повеќе. Добро, окей. Инаку, на вистина, ни е жал што не можеме да ви поклониме, ама три комплета донесе Сандра, затоа што и се веќе на крај треба да печати други, нека да го кажеме проблемот, Сандра. Проблемот, треба да печатам, више немам, тоа го донесов последното и што го имав и во резерва, треба да сеќа ја печатам третата книга и ќе печатам нови изданија и од првата и од втората повеќе и ќе бидам гостин со повеќе книги, ќе дојдам. Така. И ќе поклониме. Вие те поздравени, ви благодариме што ни се јавивте. Добро, Сандра, ми пролета некако мислата, сакав да те прашам нешто, ама еве со гледачите некако ми летна мислата, а сепак ќе кажам, беше во врска со тоа, со она чувство дека, аха, да, кога кажав дека ќе ми бидеш гостинка, да речеме од некои луѓе што те познаваат, дојде асоциација од каде те познаваат, бидејќи ти си имала гостувања по повод твоите книги во времето, да, кога ја изгуби твојата Стефи. И ми рече една жена, ау, вика, па ти не знаеш, вика, она се премажи, носеше и бела венчаница, тоа, вика, да, беше чудо, вика, како сега мајка која го изгубила детето да се премажи, да носи венчаница. Еве да кажеме, дури и во такви ситуации, зошто луѓето не можат да го разберат тоа, дека еве се појавува љубовта на твојот живот, дека е нормално да носиш дури и венчаница, без разлика на се што се случило? Јас ке кажам дека Стефи додека беше жива, јас бев со мојот, нели, нов партнер, и она ми викаше, мамо, ма, пошто јас не сакав, немав жилба да се омажам. Сега викав, мажена сум, имам две деца, сум родила, знаеш, викам, едноставно не сакав, мојот пријател не беше никогаш жена, дечко беше. Значи, ја и он сме иста, она е една година помало од мене, значи, тука сме гена со годините. Меѓутоа не беше женат. И, а бевме веќе во врска, Стефи додека беше жива, бевме година дена заедно. Сега сме веќе 8 години заедно. Меѓутоа, таа мене ми кажа еден ден, два дена пред да почина, ми вика, мамо, молим те, вика, омажи се, вика, за Алек, вика. Знаеш ли колку ќе бидеш среќна, вика, имаш прав човек, колку е добар, вика. Па мамо, па ќе купиме, вика, венчаница, вика, во бело леле, викам, Стефи, вика, знаеш. Стефи увек, знаеш, така, беше уметник и леле, мамо. И така тоа остана. Меѓутоа, нели, се случи трагедијата, многу време помина. И немаше ви за тоа Стефи што ми го кажа. Јас толку среќно се усеќав. Јас првено отидов халина да шијам. Па не ќе биде, значи халината не планирав да излезе како креација венчаница. Имав две халини тој ден. Туку убаво се усеќав, туку бев среќна. Партнерот ме, Алек, претходно ме побара на Закинтос, на најубавата плажа за жена. Значи тие моменти како што бев поштиштена, тоа толку ми дојде некако убаво, ме подигна. И целата венчавка мене ме подигна. Па ја тој ден и на венчавката не ја заборавив Стефи. Кога се слика, кога ме сликаше фотографката, на моето рамо е Стефи истетовирана, целиот лик на Стефи. И реков, дај молим те со Стефи да направам фотографии. И едноставно, викам, и Стефи беше присутна. Во сето тоа, Стефи гледаше одгоре и беше среќна.
Зато што јас сакаше да бидам, она многу сакаше да бидам среќна. Да имам човек што ќе ме сака и почитува. И така е. Кажи ми како реагира другата керкичка Никол, Никол колку години на сега да ја спомнеме Никол? Таа има 23 години, во семе поддржа, во семе поддржа, пошто многу време се познава, мислам многу време. Тие се генерација со Стефанија, внуката моја да, Стефанија, да, рече, да, да. Ја знам Никол, ми рече баба, вика од аеродром, вика се, тука сме генерација, заедно учевме така да... Да, во семе поддржа, во се, затоа што... Мислеше дека е правиот човек за мене и тоа се чувствуваше таа енергија никако и така. Ето, јас сум среќна кога на прво место мене ми се секогаш децата. Значи, моите деца, ако мојот партнер не го прифаќаат, јас сигурно немаше да се омажам за него. Да. Значи, на прво место ми се секогаш децата. Никол ми е секогаш на прво место. Па и Стефи и Никол, па после све друго. Така, апсолутно така. А што учи, студира Никол сега? Она е на земјоделски факултет и со татко, и, пошто татко има винарска визба и заедно работат. И тоа ми се многу допаѓа, што си се многу близки и што си... Што... Она со мене живее, меѓутоа и кај него оди, и кај него седи. Си има тогава комуникација, тоа е супер. Да, и многу сум срекна поради тоа. Одлично. И тоа многу ме радува, затоа што... Не, тоа значи дека и вие со истото незиниот татко имате добра комуникација и тоа е многу убаво. Да. Тоа е таткото на моите деца. Да. Тоа е таткото на Стефи. И тоа тука немам коментар. Мислам, како било, било порано. Значи... Но сега зрели луѓе поминали да многу работи за... Да, тоа било, да. Значи, некогаш и тоа е тоа. Ние сме во многу добра комуникација, имаме ние заедничко дете. Така. А не само тоа, и Стефи е наша. Така. Значи, за секојаш комуницираме во многу добар однос. Одлично. Сакав да те прашам, зашо времето не е летна и брзо да. Си лета, да. За сите оние кои што се интересираат за твоите книги, каде би можеле да се најдат? Сега ќе се најдат во литература книжарниците, и исто така и во Топар. И во Топар. Па, да, па ќе видиме, да не сам... Но, знаеш, многу книжарници, па не знам пошто, кај сум дала книги, кај вака подобро со литература и со Топер, со две книжарници да комуницирам и полесно ми е. Така. Кога да ја очекуваме третата книга? Видете, јас сакам да правам промоција на 26 јануари, тоа е мојот роденден. Е, сега, како ќе ме служи времето, не знам како ќе стигнам, ако не ќе биде февруари. Така да, брзо се наближува, веќе се припремам. Да. Таа е пуштена на лекторирање, ќе влезе во печатница за скоро време, за неколку дена и веќе ја спремаме книгата, што како ќе биде. Се како ќе бидат кориците, можеби се готово. Дизајнот е да, да, готово. Да, веќе готово. Мислам не, јас по моје више си ставив како, они ќе ми кажат после, ќе ми предложат како тоа да изгледа. Јас ги финансирам сите книги. И јас си правам јас како што сакам. Браво. И од мојот пациентар исто се продаваат книгите. За овие луѓето што се од надвор. Во пликчиња, преку карго и така. Да, па супер, одлично. Да. Со некои мајки кои можат, кои случајно ќе дојдат во Скопје, па ќе ме посетат. Може ли да ми ја подпишеш книгата, а преку карго сум ја пратила пред две години. Секако викам, нема проблем. Ќе кажам адреса, ќе дојди, ќе се... И така се дружиме едноставно. Да. И сим подршка на сите мајки кои што етем да не се изгубат на патот од која ќе го изгубат своето дете. Да, и ќе им кажам на многу мајки што ме побараа, немав книги во моментот да им дадам, затоа што сите книги ми заврше, ете сега се печатат книгите и првата, и втората, и третата, и ќе ги имаат книгите. Од короната имаше многу мајки што изгубиа млади деца. Значи, така. Млади деца кои... Не успеав да им со сите и да се видам, па и книги немав баш и така. Но еве сега, значи со издавањето на третата книга ќе сигурно ќе ми рече дека ќе допечатиш и од првата и од втората. И од прва, но, да, нормално. И тие одат некако заедно како трилогија, така ли? Трилогија, Александра? Да, и тие сега тие ќе одат по нели книжарите, ама и ќе и од кај мене ќе може да си ги купуваат. Значи овие што се од внатрешноста, па и овие што се од Скопје, кој како сака. Токму, да се дојде во мојот спа центар, јас се наоѓам во аеродром и ќе поправиме муабет, кафенца, па ќе ги подпишам книгите и така. Што да ти кажам, времето
готово веќе ни истече. Јас на вистина ти благодарам што денеска беше моја гостинка, што споделивме еве за гледачите да видат дека ете како мајки сме се охрабриле да зборуваме за тоа што го минуваме, за животот кој што го поминавме со нашите ангели на земјата и животот сега откако тие се на небото, но сепак се секогаш со нас. Ти благодарам, поздравија Никол. Значи, би посакувам се што ќе замислиш да успееш да го реализираш и да се видиме за убаво заедно. Исто, Јулија, и тебе истото ти го пожилувам од срце, од дното на душата. Целата среќа ти ја пожилувам и да издржиш се ова што ти се случи. И на сите гледачи ќе ги поздравам и многу ми е драго што бев гостин во вашата емисија. И на сите мајки само што ги изгубиле децата, само ќе им дадам поддршка голема и да го продолжат животот и да знаат дека еден ден повторно ќе се бидат со нивните деца и ќе се гушнат. И они ќе одат во тој свет, каде што е мирно, каде што нема злоба, каде што животот е поинаков од овде. Горе треба да сте двер за да живее так и да се изборите со ова, со овие горе луѓе. Не со сите, меѓутоа со повеќето. Токму така. Еве, сакам да те прашам и за една кратка порака, да кажеш, ако имаш уште нешто, имаме уште минутка време да се докажеш, повели да бидеш онака една мотивација за сите оние мајки кои што може би немаат од фамилијата не се поддржани. Па, и ја имав голема поддршка од моето семејство. Јас татко ми го изгуби во исти пред Стефи, мајка ми, значи, со мајка ми, брат ми. Значи, многу луѓе ми почина пред Стефи. Ама многу имам голема поддршка од снам и брат ми и мајка ми. И Никол, сигурно, Никол нормално, да, и сопругот Алек, тоа е нормално, нели? Па не, секогаш не е нормално. Нормално е во некој Да, во моето семејство имам голема поддршка за се. И ета, со главата нагоре и мора да се работи, мора да се живе. А дома, ако се затворите, ништо не правите. И вие ке си тоната, луѓето околу вас ке тонат во семејството, и другото дете може да се депримира и тоа. А вака кога ке вие си дадете живот, ке дадете и дома живот. На сите дома у фамилијата. Зашто да не се слави? А што дека тоа дете го нема? Зашто не се слави роденден? Купувам торта и пишувам среќен роден Стефи, правам, украсувам све и доаѓаат ми, доаѓаат гости. Одиме понатаму, секако уште ќе доаѓаат гости, ќе ја славиме Стефи. Секогаш. И посакувам на Никол се најубаво, тебе ти посакувам се најубаво, ти благодарам што денеска беше моја гостинка. Благодарам на сите. Ете, најдраги мои, овде кај е крајот на нашето денешно заедничко будење. Ми се чини дека поминавте со нас корисно време и дознавте корисни работи кои што можат да ни користат во секојдневното живење. Дали некого имаме или немаме покрај себе, животот продолжува. Нашите ангели, нашите сакани се секогаш со нас и затоа тие сакат да не гледат срекни и насмеани, па да им го возможиме тоа. Сите вие кои што денеска се сочувствувавте со нас, сите вие кои што се прашувате дали, зошто и како, знаете дека животот продолжува, животот не завршува овде. Животот продолжува, само се менува облико, драги мои. Вашиот водител и мотиватор Јулија Мацијевска и денеска ви посакува прекрасен ден. Со Јулија.